Граѓаните очекуваат брзи резултати. Јасно е дека оваа влада, како и очекувањата на граѓаните, се да испорачува она кое што го ветуваше. Нова влада, меѓу ветувањата и очекувањата, ќе бидам директен веднаш. По мое мислење, граѓаните треба да бидат среќни ако не ни стане полошо. Секоја нова влада, барем во времето додека јас сум поминал во Македонија, секогаш очекувањата се на економското поле. Задолженоста расте, од друга страна сакаме или имаме големи потреби за големи инвестиции. Ќе ги споменам инфраструктурата, ќе го споменам здравството. Што недостига за излез од децениската стагнација? Визија или ни фалат финансиски средства? Би рекла визија и имплементација. А за жал, ова е секако мое лично мислење, не сме имале силни државници кои што имаат силна визија каде треба да биде Македонија или каде сакаат да ја видат Македонија, или дека сакаат да ја видат Македонија како развиена земја со висок животен стандард. Мислам дека таа политичка незрелост на нашите политичари кои ја предводуваат нашата земја, исто така доведува до некоја нестабилност. Значи, кога ќе имаме стабилна држава, кога ќе имаме стабилен екосистем кој што сите институции се поврзани и има некој ред и дисциплина, тоа за жал ние сѐ уште не сме постигнати таму. Мислам дека сега е време нашите политичари да бидат позрели, повизионери и за да можат да воспостават некои стратегии поробусни. Страв во коски од таа 1 милијарда која ја слушам. Страв во коски. Барем дел од тие средства, јас се надевам, ќе бидат алоцирани, можеби кон директно кредитирање на домашните, пред сѐ на домашните компании. Ново издание на Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.